господине Сокле, претседател на Организациониот одбор на ФИС Ролер Ски Купот Тоше Проевски, почитуван градоначалник Христовски, драги пријатели, почитувани граѓани на Крушево, почитувачи на ликот и делото на Тодор Проевски и почитувани гости. Дозволете ми во свое лично име, во име на Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија, да се заблагодарам за повторно укажаната чест да бидам дел од овој убав спортски настан, кој низ годиниве прерасна во традиција, ФИС Ролер Ски Купот, кој ги чествува името и споменот на нашата музичка легенда Тоше Проевски. Ги негува спортската култура и современите спортски трендови и не враќа одново секоја година во гостопримливото Крушево. Денешниов настан во сите нас, колку што ја буди гордоста, во иста мерка потсетува на непреболот за еден прерано згаснат млад живот, за една од најмаркантните личности во македонската понова историја, нашиот Тоше Проевски. Сите ние сме бескрајно благодарни на неговото безвременско музичко творештво, на неговите песни, на гласот кој што ја плени Македонија, целиот Балкан, јас би рекол и целиот свет, што силно затропа пред вратите на секој еден жител на оваа земја планета, демонстрирајќи го моќно грандиозниот од Бога даден талент. Овој традиционален спортски хепенинг, ФИС Ролер Ски Купот, не може да го надомести ненадоместливото, но може да ја продолжи започнатата мисија на нашиот Тоше, да ги поврзува луѓето со својата харизма, хуманост и големина, а воедно скромна душа, но и преку универзалниот јазик кој го негуваат и музиката и спортот. Како победа над заборавот на ликот и делото на Тоше, оваа манифестација не потсетува и на бескрајното чудо на човечкиот талент, работата, упорноста и силната верба, што така супериорно Тоше ни ги даруваше и ги споделуваше со сите нас, а ги остави како мисија за идните генерации. На натпреварувачите кои ќе учествуваат на годинешниот куп им посакувам успех, но покрај резултатите им посакувам незаборавни впечатоци и спомени поврзани со нашата традиција, историја и култура, бидејќи со промовирањето на Крушево и на Македонија ја продолжуваат улогата на Тоше на вистински амбасадор насекаде низ светот, човек кој колку што се афирмираше себе си, уште повеќе ги афирмираше својот народ и својата држава. На крајот би сакал уште еднаш во мое и лично име, во име на Министерството за внатрешни работи, да го поздравам отварањето на годинешниов куп, посветен на споменот на Тоше Проевски, посакувајќи им на организаторите уште една успешна манифестација, а секако на сите учесници добри резултати. Благодарам на вниманието.